Добро вечер. Јас сум многу излажен, излегов со децата мои на музика во село Секирци. Како што стоевме, одма збесна една кола. Почна да оди напред-назад, че цапаше преку 50 души. Ја не знаев, во паника кај да одам да ги ваќам моите деца. Едното лево, другото десно, одвај се спасивме. Друго не знам што да кажам. Ова е нешто невидено. Абе, дечково кога беше овдека пијан, го фатија и го тргнаа на страна, децата. Го однесоа во кола. Оттука запали колата и почна да вози напред, назад, до продавница, пред продавница и почна да бегаат, да бегаат луѓето, да бегаат, да се бранат. Се два-три пати, да. Бесплатници од сите страни. Напред, назад, бесплатници викаа луѓето и бегаа, се пазеа. Се случи тоа што не очекуваше никој да се Никој не очекуваше, музиката се свиреше, пееше. Така. Вака, јас сум Нена Џуровски, организатор на оваа прослава од село Секирци. И се настана настан, од Пешталево беше човекот пикнет, со колата шлајфаше, деца си гадеше, ова, она, и повикаме полиција. Полицијата си беше пријавено, сето си беше. И дојде полицијата, ме побара мене како организатор, да му објаснам како било, шо било. И ко појдов јас кај полицијата, човекот беше тука тој пикнет, немално со бокс. Полицијата не реагираше никако, ништо не реагираше. Тоа беше, сето беше тоа. Ја не знам, вика, со селаните што ми помогна, тоа беше.